денеска потпишуваме меморандум за соработка со Средното техничко училиште „Киро Спанџов Брко“ од Кавадарци. Меморандумот се состои од соработка на повеќе нивоа, во делот на феријална пракса, во делот на практична настава, исто во делот на проектите. Феријалната пракса се обави во изминатиот период пред почеткот на школската година, кога 40 ученици од училиштето, од машинската и електроструката, ја обавија во кругот на нашата фабрика. За жал, практичната настава заради актуелната состојба со ковид вирусот е одложена на неопределено време, меѓутоа ние ќе инсистираме заедно со училиштето да таа се обави до крај. При овакви проекти и соработки има придонес, има и бенефит. Нашиот придонес кој што сакаме да го дадеме на учениците е да со оваа феријална пракса се стекнат со дополнителни знаења на лице место и ги надополнат нивните теоретски знаења со практични знаења директно во услови на фабриката. На тој начин тие се креираат во едни личности кои што ќе бидат спремни да испаднат на пазарот на трудот и на тој начин едноставно градот во кој што доминира лозарството да го подигнеме на едно ниво да биде индустриски град, земејќи ги во предвид и другите индустриски капацитети кои што се во нашата општина. Бенефитот е што на некој начин креираме кадри кои што можат директно да влезат да работат во нашиот процес и едноставно влијаеме на нивното вработување и им обезбедуваме иднина, им обезбедуваме сигурност на некој начин. Да ја искористам исто приликата, денеска во кругот на фабриката имаме и крводарителска акција, која што се одвива традиционално два пати во годината и каде што нашите вработени во сериозна бројка даруваат крв за потребите на здравствениот систем, а сето тоа во соработка со Црвениот крст на Кавадарци. На почеткот сакам од името на вработените на Училишниот центар „Киро Спанџов Брко“ да изразам благодарност до компанијата Еуроникел, до директорот, до менаџерскиот тим, затоа што ги прифаќа нашите ученици, затоа што имаат желба за соработка со образованието. Инаку, ние сме средно стручно училиште кое што има на праг некои реформи да се спроведат во делот на практичната настава, меѓутоа, ако компаниите не се заинтересирани, тогаш нормално тие реформи нема можеме и да ги оствариме. Реформите се состојат во тоа што практичниот дел од наставата веќе мора сите ученици да го поминат во компаниите. Така една од компаниите со која што планираме да имаме добра соработка, тоа е Еуроникел. Инаку, сега за сега, како што спомна и директорот, 40-тина ученици ја изведуваа практичната настава и тоа феријалната пракса, меѓутоа останатиот дел од праксата планираме поголема бројка на ученици да ја посетуваат фабриката. Сега ситуацијата е малку критична со пандемијата, меѓутоа тоа е тоа што мораме да се прилагодиме на овие услови и се надевам дека во наредниот период ќе имаме подобра соработка.